По повод одбележувањето на 4 ноември, денот на ослободувањето на Битола, од Обштината и со официјална 4-дневна програма, во незините рамки за петок, 2.11. е предвидено велосипедски хепенинг, промоција на книгата Педагошко-психолошка служба во Битола и Битолско, концерт на пејачката група Сирма Војвода, градско првенство во Куглање, свечено отворање на Интернационалниот фестивал на аматерскиот документарен фестивал Камера 300. И како последен настан за петок е предведен детскиот музички фестивал Тралала под мотото Јас ја сакам Битола. Во сабота изложба, представување на Свети Никола во делата на Жан Пол Маршал, сликар гравер во дрво од Епинал, традиционалната ликовна изложба и традиционалната ноќна атлетска трака. Во недела на 4 ноември, прием во кабинетот на градоначалникот на представници од Обштинскиот одбор на Сојузот на борци од Битола, полагање на свежо цвеќе, на споменикот пред Центар за култура, пред споменикот на Стив Наумов и на партизанските гробишта. Потоа, свечено подпишување на повелба помеѓу градот Епинал од Република Франција и Обштина Битола по повод одбележување на јубилеот 50 години од збратимувањето. Следува изложба на фотографии 50 години со работка Битола Епинал. Потоа свечено доделување на наградата 4 ноември со богата програма и музичко-сценски перформанс. И за крај на денот е предвиден свечен коктел. Во понеделник и последниот настан во рамките на ова одбележување. Јавна дискусија. Европска недела на предприемништвото. На тема предприемничкиот дух кај младите. Можност за развој на нови бизниси.